Дали е возможно човек да потекнува од Италија, а воопшто да не го интересира фудбал и да не е во тек со фудбалските случувања во земјата? Моите предпоставки се дека поголемиот дел од италијаните добро знаат дека на 17 ноември во Рим фудбалската репрезентација на Италија ќе ја пречека селекцијата на Македонија. Истата таа, која минатата година во Палермо и го приреди најголемиот шок и еден од најтешките порази во историјата, и тоа со гол постигнат во судиското продолжение. Македонската фаланга веќе се подготвува за атмосферата која се очекува да биде посебна. В петок на легендарниот стадион Олимпико на реванш средбата која репрезентациите ќе одиграат, но овој пат во рамки на евроквалификациите. Мојот денешен соговорник е дел од светот на дипломатијата. Но, ако ги земеме предвид неговите афинитети кон рекреативното спортување, тогаш лесно доаѓаме до заклучок дека спортот е негова пасија. Престојот во Македонија несомнено за него поубав го прават природните убави, планините, односно планинарењето. Фактот е дека еден од најголемите спортски настани на кои Македонија е организатор и домакин, а тоа е Скопскиот маратон, е надпреварување на кое тој и самиот учествува. Присутен е и дава поддршка на речиси сите поголеми спортски настани и надпреварувања во земјава. Затоа, колкава е можност Македонија повторно да ја шокира Италија овој пат во Рим. За фудбалот и воопшто за спортот. Ќе ми биде голема чест денеска да разговарам со амбасадорот на Италија во Македонија, господинот Андреа Силвестри. Фудбалот ќе биде главна тема предстојните денови, заради тоа што верувам дека и во Македонија, но и во Италија сите го очекуваме ова убаво соочување кое треба да биде празник на спортот и на фудбалот. Меѓутоа, очекувано атмосферата ќе биде малку позатегната од вообичаено заради она што на минатите наши соочувања се случуваше, а тогаш не одеа работите според планот на фаворитот Италија, заради тоа што италијаните не успеа да прослават на нашите две последни средби. На тема фудбал и на тема спорт, овој пат имам поинаков соговорник, поинаков во смисла на тоа што професионално не припаѓа на светот на спортот, но со задоволство ја прифати оваа покана. Во студиото на Плеј е господинот Андреа Силвестри. Добре дојдовте, ви благодарам што сте овде, а верувам дека желбата да зборувате на тема спорт е поради тоа што го сакате спортот. First of all, thank you very much for this invitation. It's really a pleasure to be back here at Telma's studio. Yeah, for sure, I think that sport is a fundamental dimension of life. It's very important for health, but also for mental dimension. And it is important to practice it, either individually, but also within a team, because it's also very enriching, that I mentioned. And nowadays, sport is also show, an amazing entertainment, and this is also important because it can help to convey fair play values. Спортот е дефинитивно во Македонија една од најважните, но и најсветлите теми, нешто што ни носи радост. А во Италија се чини како фудбалот, например, и спортот да се поистоветуваат со земјата, некако Италија е фудбал. Како вие гледате на тоа? È vero, è vistina. Il calcio, that's the way we call football, è molto molto importante in Italia. Abbiamo vinto 4 Coppe del Mondo, we won 4 World Cup, 2 Euro Cups, and there are a lot of players. We have more than 10,000 football societies, more than 50,000 teams, more than 1 million
players of both sexes, so definitely it's very, very important for us. Дали вие лично го сакате фудбалот или може би има некој друг спорт кој го сакате повеќе од фудбалот? No, I have to say that football is my favorite sport to watch, at least. Not to practice, because I'm not so good I have to in playing football, but to watch it is my favorite one. Кога бевте мал, во вашето детство, раскажете ми малку за тоа, дали тогаш сакавте спорт, дали практикувавте спорт како дете? Yeah, of course, not at professional level, but I did some football, mostly some volley. I was not so, to be honest, I was not so strong in both sports. So as I was very good running, and I was a balanced person, for a time I've been a referee, a football referee. On the top of that, I did also some tennis, some ping pong, but some bicycle. Постои таа навика, децата и родителите додат заедно на надпревари, некако тоа го наследуваат децата. Дали додека бевте млад и дете, често посетувавте спортски надпревари? Yeah, as I told you, I did some volley, and so I attended some matches. So we participated in local championships. It was not so successful, but it was nice and funny. Football? No, not football. Football, yeah, okay. I did some when I was very young at school, also in the afternoon with some friends. Yeah. Кој е најголемиот спортски настан, затоа што веќе споменавте Италија била домаќин на многу големи спортски настани или спектакл, спортско шоу, кое што досега сте имале прилика да го следите во живо? I was young, but I still keep a vivid memory of the World Football Cup of 1982, which we won. Also the one of 2006 and Euro Cup of 2021. These were triumphs of our three teams, and I remember them very well. It was crazy, really. There was such a joy, such a popular joy. All the center, I refer to the last ones because I was in Rome at that time. All the center of the city was crowded. Everybody was shouting, was crying, singing. Really, it was very popular. But also in the countryside, I come from a small village, so for 1982 I was in my village. It was really a great feast. За кој италијански клуб навивате? Actually, I'm a supporter of AS Rome. It's a great club. Unfortunately, it didn't win as much as it deserves, but I'm very passionate about this. And I have also to tell you one thing. When I came to North Macedonia, it was a pleasant surprise to see that we share the same colors, isti boji, жолта и црвено. Логично е да ве прашам какво е вашето мислење за Жозе Мориньо и за неговата работа како главен тренер и предводник на тимот? He's doing great job because first year we won the Conference Cup. Last year we were in final for the Europe League. Actually, the match we did a very good match, but unfortunately we didn't win. So he's very good in motivating the player, creating also a bit of tension before the match. Има ли некои фудбалери кои вие би ги издвоиле како најголеми брендови на италијанскиот фудбал? Well, this comes as a consequence of the previous answer. I would say Francesco Totti. Yeah, definitely. But there are also many others: Dino Zoff, Gigi Buffon, Bobo Vieri, Roberto Baggio, Andrea Pirlo. There are
many great players in the past. Верувам дека сите тие кои ги набројавте се и би требало да бидат голема инспирација за младите генерации. Yeah, they're still inspiration because they're great champions. They're models. They're considered models for them. Италија и Македонија пред неколку месеци или минатата година одигра еден натпревар за кој многу се зборува. За Македонија тој е еден од најважните и најголемите во фудбалската историја. Меѓутоа на италијаните баш и не им беше толку забавно тоа сценарио. Предпоставам знаете кој е Александар Трајковски? Yes, I know him very well. We met. But by the way, he spent many years, several years, playing in Italy. Precisely 3 years in Palermo, where I think one of his son was born as well. So I think the air of Palermo was pretty beneficial to him. What to say? He scored a great goal with Italy. Congratulations to him. Дали го следевте тој натпревар во живо? Дали можеби бевте во Италија? Каде бевте? Yeah. I was in Skopje. I was at Gino's restaurant. So I have to say, it was to us it was a deception because we lost the possibility to participate in the World Cup. But I mean, you deserve it because we kept a lot of control, but we weren't able to score. You had one occasion, it worked, and that's football. Дали бурно реагирате во врска со резултатите? Без разлика дали станува збор за победа, па се радувате, или пораз, па тогаш се нервирате. Како реагирате? Well, I'm a diplomat, but I'm also a supporter, a human being. So I get excited when there is a victory or a defeat. And I try to reconcile both dimensions, depending also on the context, where I am, if there is a camera on me or not. It is loud sometimes? Yeah, it can be. По причина што синоќа имав представа во Македонската национална опера и балет, а пред неа и другите представи, меѓутоа она синоќешната беше последна, на Буко, за мене за прв пат воопшто испеана, значи и деби во улогата, и затоа уште денеска сум во Скопје. Ќе бидам во Рим, ќе го гледам во живо натпреварот, и тоа ќе бидам во градот, во мојот втор град, бидејќи 14 години од мојот живот јас ги поминав по Рим. Како што е познато, таму ги завршив моите студии и вкупно живеев таму 14 години. Така што посебна е возбудата да се вратам секогаш кога одам во тој град. Да, кога Македонија игра во Италија, секогаш ја следам. Пред известно време се случи оној натпревар Македонија-Италија, а истовремено Италија-Македонија одбојка, и јас бев во Бари тој ден, и мојот план беше да одам и на надпреварот на одбојка, да ја бодрам македонската одбојкарска репрезентација. Меѓутоа, терминот беше променет поради фудбалскиот надпревар и не можев да одидам бидејќи имав проби во театарот во Бари во исто време кога беше и надпреварот. И ми беше навистина жал. Овој пат сум поканет од Италијанската фудбалска федерација да ја изведам химната на Македонија, да се пее македонската химна на таков стадион пред 70.000 гледачи. Беа 80.000 порано, но сега се скратени. Јас кога живеев во Рим и кога одев да го гледам Лацио, бидејќи сум највеш на Лацио, ќе биде возбудливо и интересно за мене. Во моментов не. Возбуден сум, да, немам трема, меѓутоа ако се присетам на мојот прв сличен настап, односно пењето на химната во 2016 година на Скопскиот стадион, на надпреварот тогаш Македонија и Италија,
Јас лично тогаш во себе не чувствував некоја си посебна трема. Меѓутоа, кога застанав пред трибината, нозете ми се тресеа. Ми се тресеа, иако мозокот не ми сигнализираше некоја си трема, некој страф од пеењето. Всушност, пеењето е нешто што го работам 20 и кусур години прямо од кога сум дете. Химната, ако се осврдам на некој си техничко-музички, вокален аспект не е нешто тешко да се отпее, меѓутоа настанот е навистина посебен. И јас ја знам строфата, меѓутоа тука морам да напоменам нешто сериозно. УЕФА го диктира точно тајмингот колку треба да трае. Значи, минатиот пат беше 1 минута и 10 секунди. Значи, останува на мене да изберам во тие 1 минута и 10 секунди кои строфи ќе одат и колку ќе се отпее од химната. Нема да може да оди целата. Тоа не зависи од мене, зависи од правилата на УЕФА. Види сега, јас живеам во земја веќе 25 години, каде што и законски недоброто изведување на химната може да биде кривично гонено. Значи, и погрешно, има закон во Италија што се однесува до државните символи. Ако се недобро и недостоинствено прикажани, може да биде непрецизно прикажани, може да биде кривично гонен тој што го прави тоа. Што се однесува до претходните изведби на нашата химна, наискрено не ги ми слушна. Односно, при последните играња на Македонија, не знам како била изведена. Јас лично не можам да дадам моje мислење, бидејќи не ги слушнав и не ме интересираше до некаде изведбата на химната, туку ме интересираше резултатот на надпреварот. Ги слушнав само коментарите од некои мои колеги во Италија кои што не беа многу задоволни од изведбата, не само од химната, туку и од теренот. Да, од кога го запознав спортот кросфит, буквално се залюби во истиот и тој ми помага да го издржам и ова темпо на живот што го имам. Ако имам време, знам да одам и до 5-6 пати во неделата на кросфит. Кросфитот во Италија во последните 7-8 години е во огромен бум. Нешто неверојатно. Мислам дека до пред некоја година беше сигурно втора земја по Европа по број на кросфит центри, а претпоставам дека сега и прва. И има надпревари, меѓународни. Еве ќе откриам нешто што можеби никој не го ни знае. Долани бев и во организацијата на еден надпревар на кросфит. Толку се залюби во овој спорт. Иле Несторовски игра ли се уште? Пошто Иле ми е и близок и од пријателска гледна точка, бидејќи се сеќавам кога прв пат бев на надпревар Палермо Бреша и тој тогаш се врати по повреда и на надпреварот јас кога бев го ставија, не знам во која минута да игра, 2 гола постигна. Мислам дека имаме одлични дечки и дека повеќето од нив си ја вршат добра работа. А можеби со Елмаси ќе се видиме и на 4 декември во Рим, поканати сме еден настан заеднички. 1-2. Дали имате ваш фаворит или некој умилен играч од оние кои што сега во овој момент настапуваат за Италија? Our current team doesn't have a real leader, if I may say, but it's really a team. There are many good players. So besides Gigio Donnarumma, I would say El Shaarawy, Locatelli, Berardi, Barella. Голманот на Италија, Донарума, некако периодов е во фокусот, во центарот на вниманието, но истовременно, особено по тој примен гол од Александар Трајковски, некако и на метата на критиките на многумина. Yeah, but he's still very good. For instance, the last match
He's playing in Paris Saint-Germain now, and playing against his former team, Milan. So it was not easy to him, but he did quite a good job as a goalkeeper. Дали сте, може би, близок пријател и се познавате лично со некој од големите звезди на италијанскиот фудбал или италијанскиот спорт? Значи, дали сте пријатели лично со некој од овие луѓе? Well, when they came to Skopje, I met with the coach Spalletti, the coach of the national team, who was also a former coach of AS Rome. So he's a nice person, and I met also with Gigi Buffon, who is now captain of the delegation, and he's a very empathic person. It was really a surprise because he's very pleasant. Кажавте ја сакате Рома, па каква очекувате да биде атмосферата на Олимпико, еден од најубавите и најголеми стадиони? На 17-ти ќе се одигра надпреварот, само неколку дена имаме до тогаш. Очекувате ли да има многу луѓе, да има многу публика, поддржувачи? Ќе биде многу луѓе. Јас мислам. For sure, there will be a great excitement because both teams need to win. We need to win with Macedonia and Ukraine to be sure to attend the final part of Euro, the Euro Cup. But you have the same need, and we learned not to underestimate North Macedonia because in the last two games we had one defeat, one draw. So Severna Makedonија тврна коска. Тврда коска. Да. Верувам, знаете дека многу македонци ќе отпатуваат во Рим се со цел надпреварот на Олимпико да го следат во живо. Тука е македонската фаланга, македонските навивачи, па како мислите дека тие ќе си поминат низ улиците на градот? Очекувате ли да бидат пријателски дочекани од локалното население низ улиците на градот, во рестораните и така натаму? Okay, we had these two matches, but both were played in a very fair way. So I mean, there's nothing to... And on the top of that, there is a very good connection between the two peoples. We are both Mediterranean in a way, so I think it will be a very nice experience. We can understand there are a lot of Macedonians living in Italy, nearly 100,000 people, so, and they're very well integrated, so I mean, for sure, it will be a very festive atmosphere. Би прогнозирале ли кој ќе биде подобар и кој ќе се радува на победа? Не знам за кого ќе навивате, вам ви е тешко? Дали да навивате за Италија или Македонија? Hard to say. I mean, as I said earlier, in the past we had these results, and so we know that the player of Mr. Zlewski are capable of everything, especially when they play with Italy. So. Okay, let the better win. Yes, get that win. Дали имате фаворит меѓу македонските фудбалери? Дел од нив веќе ги знаете. Го споменавме Александар Трајковски, Горан Пандев долги години играше во Италија. Па има ли некој кој што најмногу ви се допаѓа, чии фан сте вие, најмногу го сакате? Well, nowadays you have Elmas, who's playing in Napoli, who won last championship of the Serie A, which is our championship. But no doubt that Goran Pandev is the most popular Macedonian player in Italy because he played practically his entire career in Italy. Played with Inter, Lazio, Napoli, Genoa. He won one Scudetto, won 5 Coppa Italia, won champions. 1 year with Mourinho, he won one triplete. Coppa Italia, Scudetto, and Champions League. So
very popular. He's a very nice person. I know him very well, and he's really a bridge between Italy. Македонија и Италија. Yeah, definitely. Јасно е, се надевам и во Македонија нам ни е јасно дека Горан Пандев е буквално супер звезда на македонскиот, но и на италијанскиот фудбал. Дали, например, тоа значи дека ако јас сега отидам во било кој италијански град и низ улиците ги прашам и случајните минувачи, дали знаете кој е Горан Пандев, ќе одговорат ли позитивно и потврдно, го препознаваат ли буквално сите? Yeah, they will know. Well, in Rome, just pay attention because he was playing in Lazio. Again. So you know that there are two teams in our capitals. They are quite opposite, but still, he's a great champion. Yes. And now you know that he merged also his team with an Italian team. So now you have Brera, Strumica. Yes, This is a nice experiment as well. И вие рекреативно спортувате. Ќе зборуваме сега малку за вас и за вашиот спорт. Кои се сите спортски дисциплини кои ги практикувате? Да наброиме. Most of all, I do some running. Then some mountain bike, some skiing, some swimming, some hiking in your beautiful mountains. И кој од овие ви е омилено? What is your favorite? My favorite is running. Running. Кои се оние придобивки што вие ги чувствувате сега и на оваа возраст благодарение на спортувањето? Има ли бенефити по вашето целокупно здравје, ама кои сериозно ги чувствувате? Sigurno, it's very beneficial for health, but also for your mind. I mean, on the one hand, when I run, I relax. On the other hand, I'm able to think, also to work, but in a more detached way. And so it helped me a lot. Yeah. Relaxing. Okay. Кои се вашите омилени локации? Скопје не е многу голем град, но кои ви се омилените локации за спортување? Каде ви е најбоło да трчате, да возите велосипед? I'm very happy to live here in Skopje, and I live in Vodno, and Vodno is a great opportunity to do sport because you can run all over the paths, but you can also do some mountain bike there. So it's good. But I like also to run along the Vardar. Vardar? Yeah. A lot of people there sometimes, but it doesn't make problem for you? No, it's a pleasure. Учествувате на Скопскиот маратон. Скопскиот маратон е еден од најубавите настани кои му се случуваат на Скопје. Многу луѓе, многу учесници. Кои се резултатите што ги постигнавте? Дали сте задоволен? Yeah, I did the Skopje half marathon 3 times. Last time, 1st of October. I did it in 1 hour and 49 minutes, which is good. I was 7th in my age class. I mean, so I was pretty satisfied with it. But more on the top of that, I was satisfied because we organized with the embassy a pasta party the night before the running, and there were a lot of people, 500 people, and we collect money for a Project Happiness, Project Sreknja, to help young people to have 1 meal, and so it was also a good experience. Then reverting to running, I'm also proud that I did Parv do Vrv 2 times, and again, I was first in my age class. We were very few, to be honest, but still, it was a satisfaction. Bravo, a lot of medals here. Yeah, the medals are for participation. Да, но како и да е, сите тие медали се доказ пред се за вашиот спортски дух, без разлика што се само благодарение на тоа што некаде сте учествувале. Дали како италијанец, но воедно како човек кој се грижи за своето здравје и спортува, некој пат ви паѓа тешко фактот што пастата е еден од
главните оброци, главните делови на вашата исхрана. Паста е нешто кое што е можеби највкусно во Италија и го јадете редовно. Меѓутоа, оние стручни лица често потсетуваат дека прекомерното јадење на паста всушност не е здраво за нашиот организам. I'm having pasta 6 times every week, usually. So, you see, No problem. I don't have, no problem. And before running, it's recommended. It's recommended? Yeah, because it gives you carbohydrates, but slow. So you need to have the pasta the night before. In the morning, you will have energy for the running. You're ready. Yeah. Имате ли некои спортски предизвици, планови, некои нешта кои што од сега планирате како да ги остварите во иднина? Значи, дали се тоа трки, планинарење, возење, дали за нешто се подготвувате? To be honest, not at the moment, because we have a lot of work in the embassy. We are celebrating this year 30 years of diplomatski odnosi meѓu Italia i Severna Makedonija. So we are celebrating this jubilee with a great program of events, and I invite all the people to attend them. We had recently one cinema festival, and we will have the Italian week of the cuisine in these days, the next weeks, and we will have also a jazz festival at the beginning of December. Tell me please, where will you watch the game between Italia and Macedonia? You will be here in Skopje, or you will travel in Roma? I will be here, but it's not decided yet where I will watch the match. Ќе завршиме на крајот со концептот наречен fair play. Оваа емисија се вика fair play. И сега, ако треба да одлучите каде повеќе се почитува fair игра или fair play, во спортот или во политиката, кој би бил вашиот коментар? Каде има повеќе fair play? Well, sport is very transparent. In a way, when you run, when you play football, it is clear who is playing well, who is playing in a fair way. So I think in this regard, it could be also inspirational for politics. Ама дали политичарите доволно го применуваат? Се надевам да. It could be. It should be. It should be. Ви благодарам многу. Се надевам дека можеби некој следен пат ќе се сретнеме на скопските улици, на скопскиот маратон или на кејот на Вардар. И посакувам и ние, и вие, и сите што не следат да уживаат во овој надпревар меѓу Италија и Македонија, кој беше главната причина за да јас и вие денеска разговараме малку повеќе на тема спорт. Благодарам многу, Јана. Thank you to you all. Ви благодарам многу уште еднаш. До некоја, се надевам, следна прилика. Посакувам и верувам дека уште од сега македонската јавност, македонската фаланга, сите љубители на фудбалот се подготвени и помалку возбудени за она што не очекува во петок. Сите посакуваме и верувам така ќе биде, дека ова ќе е уште еден празник на фудбалот, дека ќе уживаме во добра и фер игра, па на крајот да победи најдобриот, се разбира, секој навива за својата земја и за местото од каде што потекнува, така што ќе биде, се надевам, фер, ако јас завршам со напред Македонија. Вие знаете дека ние се гледаме повторно за 7 дена во истиот термин на телевизија Телма.